Гледаш. И ја не верувам дека постои полицаец во оваа држава, без разлика од која партија пример на власт и кон која партија има симпатии, кој што ќе крене пендрек на еден од овие родители. Оф. Ќе видиш. Оф. Сакаш да видиме како кочанската полиција се стави у служба на партијата. Да видиш како кочанската полиција ги блокира родителите. Немал да дигне пендрек за 200 евра, да не кажам што ќе направи, бе. Паркирале овдека Шкоди јетиња пред полицијата и паркирале запленети возила. Инаку, овие возила, тој црниот Мерцедес таму што е стаен запленетиот, има уште две коли други, тие стојат, некогаш стојат позади полициската станица и баш ги загледувам, дури и слики имам. Специјално за протестот ги имаат извадено од позади колите, ги имаат стаено пред полициска станица, за да не може овие родителите да застанат пред полициска станица и да одржат говор. И ти ми викаш дека немало да дигнат палка, што збориш, бе? За кој народ збориш? Ајде, ако имаме скриншот да видим. Е, гледаш? Како се паркирани сите возила? Само овие нивните вака се паркирани со намера. Ова е невидена работа, ова е невиден срам.